Здравјето на жената е еден од клучните фактори што придонесува. Агенцијата за акредитација, Поштован ректор, декан, драги професори, Го реализираше проектот за намалување на смрт. колеги директори шефство, Драги дами, почитуван министер, почитуван заменик, државен секретар, господине ректоре, почитувани директори, доктори од јавните здравствени установи, почитувани представници на медиумите, почитувани гости на денешниот настан, дозволете прво на сите дами да им го честитам 8 март, да ви посакам многу здравје и успех и пред се многу среќа. Дамите кога се срекни, ние мажите сме уште посрекни. Кога го државме навистина првиот состанок, на кој што представниците од Фондот за население на Обединетите нации, УНФПА, ми го презентираа проектот насочен кон едно од приоритетните прашања. Веднаш реков дека кога станува збор за здравјето на мајките и бебињата, нема компромиси. Мора да сториме се да ги подобриме условите и да намалиме смртноста. Сега, една година подоцна, можам слободно да кажам дека вределе сите заложби, бидејќи резултатите се повеќе од задоволувачки. Во двете поголеми родилишта во државата, Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство во Скопје и Клиничката болница во Тетово, обучени се 47 здравствени работници, како мултидисциплинарни тимови, кои пружаат ефективна грижа за мајките и за бебињата пред, во текот и после породувањето. Неонатолозите во овие и во болницата во Чаир, преку практична работа, со подршка од реномирана меѓународна експертиза, во период од неколку недели добија клучни препораки за посоодветна грижа за новороденчињата, особено за предвреме родените бебиња. Понатаму, адаптирани се 15 протоколи за најчестите состојби кај мајката и новороденчето, пред, за време на породувањето и после породувањето. Во тек е нивна дистрибуција и брза обука на здравствените работници во 33 родилишта во нашата земја. Преку проектот, исто така се реализираа и активности кои значително ја подигнаа свеста кај чинителите во здравствениот систем, дека е нужно да се стандардизира и да се подобри квалитетот на грижата кон мајките и кон новороденчињата. Значајно е да се спомене дека овој проект е првиот кој што се реализира во Република Северна Македонија на принципот Matching Funds. Средствата кои што ги одвои државата потоа беа дуплирани од страна на Фондот за население на Обединетите нации, со што вкупниот буџет достигна од 5,7 милиони деари или околу 106.000 американски долари. Паралелно на овој процес, неодамна е формирана национална работна група за перинаталната смртност. Работната група е должна да го ревидира секој смртен случај поединечно, да ги собере неопходните податоци и врз основа на истите да препорача соодветни мерки за да не ни се случуваат смртни случаи од исти или од слични причини. Почитувани, не случајно овој настан се случува денеска, на Меѓународниот ден на жената. Жената е столб на семејството, а со тоа и столб на целото наше општество. Овој ден само не подсетува дека грижата за здравјето на жените е грижа за здравјето на нашите поколенија, грижа за здравјето на сите граѓани и дека таа грижа треба да биде континуирана и високо квалитетна. Во оваа насока, Владата на Република Северна Македонија го усвои акцискиот план за сексуално и репродуктивно здравје, а освоени се и клиничките упатства за најчестите причини за смртност кај мајките во текот на бременоста и породувањето. Исто така, за жените кои што се во репродуктивен период, државата обезбедува бесплатни ПАП тестови. Неколку пати досега сум кажал дека здравјето на граѓаните е наш врвен приоритет и од тоа не отстапувам ниту јас, ниту оваа влада, а со нас и парламентот е на тие становишта. Затоа ви препорачувам заедно да продолжиме да работиме уште попосветено и понапорно со ширење на добрите практики низ другите родилишта во државата, за да создадеме родилишта по европски терк, бидејќи жените, но и нивните семејства го очекуваат тоа од нас. Ви благодарам и ви посакувам успешна работа на денешниот настан.